Guten Tag, liebe Kinder, und herzlich willkommen in unserem virtuellen Klassenzimmer. Добар ден, драги деца, и добре дојдовте на уште еден час по германски јазик во нашата виртуелна училница. Моето име е Весна Стојановска и сум наставник по германски јазик во Општинското основно училиште Aco Šopov Скопје. Наставната единица за денес е храна и пијалоци, односно есен und Kind. Цели на денешниот час е учениците да се запознаат со имињата на одредени видови храна и пијалоци во германскиот јазик кои претежно се конзумираат за поедок. Очекувани резултати на крајот на часот со правилна употреба на изучената лексика, учениците раскажуваат кои видови храна и пијалоци ги конзумираат за поедок. Zuerst beginnen wir mit einem Dialog in der Pause und ich lese diesen Dialog. In der Pause. Mensch, Rebecca, ich habe so einen Hunger. Frühstückst du denn nicht? Doch, ich frühstücke eigentlich immer. Brötchen mit Butter, Ei, Wurst, Marmelade. Aber heute? Hier, ich habe noch ein Brötchen. Како што можеме да забележиме, во овој диалог веќе се сретнуваме со одредени зборови кои што означуваат храна, како на пример Brötchen, Butter, Ei, Wurst, Marmelade. Das Frühstück, појаток. Was isst du zum Frühstück? Значи, што појадуваш или што јадеше за појаток. Ich esse zum Frühstück. Јас појадувам или јас за појадок јадам. Und jetzt kommen die Wörter. Zuerst die Wörter, die maskulinum sind. Der Käse, Kaškava. Der Honig, Met. Der Joghurt, Joghurt. Der Orangensaft, sok od portokal. Der Kaffee, Kaffee. Der Kakao, Kakao. Der Tee, Chai. Das waren die Wörter im Maskulin. Jetzt die Wörter, die neutrum sind. Das Brot, Lep. Das Brotchen, malo лепче или земичка, додека во некој случај може да значи и сендвич. Das Ei, јајце. Die Müsli, мусли. И кај нас се користи зборот мусли и станува збор за појадок кој што се приготвува од житарици помешани со сушен зеленчук кој што се конзумираат со јогурт или со млеко. Доаѓаат зборовите кои што се женски род. Die Wurst, колбас или значени салама. Die Brezel, перек. Dann kommen die Butter, Butter. Die Marmelade, мармелад. Die Nuss-Nougat-Creme, крем, еурокрем. Die Milch, млеко. Ова, драги ученици, беа зборовите кои што се запазени во лекцијата и кои што треба да се знаат, односно со кои што ние треба веќе да знаеме, да кажуваме што конзумираме за поедок. Како за одредени намирници кои што означуваат храна, така и за одредени намирници кои што означуваат пијалоци. Сега следува една кратка вежба. Прво ќе ви го објаснам начинот на кој што треба оваа вежба да се реши, па потоа ќе дадеме следни напатствија. Во оваа вежба имате 3 реченици во кои што има празнинки. Вие сега ќе го стиснете копчето за пауза и ќе ја решите вежбата. Што се бара од вас? Од вас се бара после секоја празна линија, празно место во реченицата, во заградата има измешани букви од кои што треба да пронајдете збор. Збор кој што е од лекцијата. И зборот откако ќе го пронајдете да го напишете на празната линија. Откако оваа вежба ќе ја решите, ќе продолжите, ќе го притиснете копчето за продолжување на видеото и во продолжение на ова видео ќе проверите дали правилно сте го сработили оно што од вас се бара. Во ред, сега откако вежбата веќе е решена, да провериме да видиме дали е правилно. Првата реченица. Во првата реченица требаше да се дополнат зборовите. Brot, Käse und Ei.
Zum Frühstück esse ich Brot mit Käse und Ei. Во втората реченица, зборовите кои недостасуваа се Brötchen, Butter und Tee. Zum Frühstück essen wir ein Brötchen mit Butter und wir trinken Tee. Зборови кои што недостасуваа во третата реченица се Brezel und Joghurt. Ich esse zum Frühstück eine Brezel und ich trinke Joghurt. Драги ученици, тоа беше се за денешниот час. Се надевам дека ова видео ќе помогне во совладувањето на оваа содржина. Ви посакувам се најдобро и се гледаме во некоја наредна прилика.